Во пресрет на новата 2015-2016 година во Основното училиште „Герас Цунев“ Просениково се реализираат следните активности: изградба на нови тоалети во состав на училишниот објект, што се решава со еден огромен проблем, бидејќи конечно старите дотраени санитарни јазли ќе бидат заменети со нови во овој објект, проект кој е во голема мера помогнат од градоначалникот на општина Струмица. Изработка на конструкција за паркинг за велосипеди и цементирање на плато каде што е поставена конструкција за паркинг на велосипедите, уредување на интериерот на училиштето, поставување на ѕидни фотографии и тапети во училишните ходници, молересување на кабинетите и нивното уредување, изработка и поставување на настрешница на главниот влез на училиштето, цементирање на плато пред главниот влез во училиштето. Во тек е постапка за изградба на детска градинка и две училници за реализација на настава со ученици од прво одделение во состав на училиштето, проект кој е во соработка со општина Струмица, сектор за локален економски развој, генерално чистење на училиштето и училишните простории.